Дали ве нервира што немате контрола врз моливот додека цртате? Дали кога цртате правите кратки спрекинати линии за да добиете една долга линија? Не се фрустрирате. Денес ќе учиме како да цртаме со силата од рамото. За само кратко време може да успеете да имате целосна контрола врз моливот и да бидете способни да влечете долги и непрекинати линии. Останете тука за да дознаете како. Здраво, јас сум Лара од ателјето за цртање и сликање и денес ќе зборувам за неколку начини на држање на моливот додека цртаме. Патен, претплатете се на каналот, ми треба вашата поддршка и да почнеме. Постојат неколку начина да се држи моливот додека цртате. Првиот и најпознат е моливот да се држи со трите прста, палецот, показалецот и средниот прст, како кога пишуваме. Ова држење е добро доколку сакаме да цртаме со врвот на моливот, но не е практично доколку сакаме да ја користиме страната на моливот. Исто така е добро за цртање мали линии, како кога скицираме на мал формат. Значи, погодно е за мали потези и тенки линии. Друго држење на моливот е кога моливот ќе го држиме на овој начин. Земете го моливот со показалецот и со палецот и другите прсти само ставете ги долж моливот. На тој начин ќе можеме да цртаме со рамото. Движењето на цртањето ќе ни доаѓа од рамото. Значи ќе можеме да влечеме долги линии и непрекинати долги прави линии. Кога работиме на вертикална подлога, тогаш држењето на моливот ќе ни биде со четирите прста одоздола. Палецот ќе биде одозгора и ќе го држиме моливот така. Тоа ни дава додатна стабилност, затоа што прстите се одмараат на подлогата и ни дава поголема сигурност додека цртаме. И доколку сакаме да цртаме со врвот на моливот, само ќе благо ќе го накусиме надоле. Држење на дланката врз моливот. Фатете го моливот со палецот и показалецот, а останатите прсти поставете ги долж моливот и свртете го надолу. И вака може да го користите врвот на моливот, доколку цртате на хоризонтална подлога, како на пример на маса, едноставно малку наведнете го с глобот нанапред. Кај држењето на раката од озгора, покрај цртање со врвот, може да цртате и со страната на моливот за сенчање, што ви дава повеќе можности. Може да цртате тенки линии, широки линии и комбинирано. Контролирање на моливот. Уште од училишните денови навикнати сме да го користиме моливот за пишување. Но за пишување доволно е движење само од рачниот зглоб и затоа така и цртаме. Тоа не е лошо, но не е доволно за да научиме добро да цртаме. Бидејќи цртањето од зглобот не ни дава можност за цртање долги линии, ние цртаме многу кратки линии и ги надаваме, за да добиеме една долга линија. Ова не изгледа многу убаво. Кога го држиме моливот од страна, кога раката ни е од озгора, може да цртаме со страничниот дел на графитот. Доколку не стискаме и направиме повеќе слоеви еден врз друг, ќе добиеме нежна, мека градација. Почувствувајте како целата рака е инволвирана кога цртате, а не само дланката. Комбинацијата на овие различни држења на моливот го дава најширокиот обсег на движење и цртање фини линии. На почеток, кога ќе почнеме да го држиме моливот на таков начин, изгледа тешко и чудно затоа што немаме контрола на рамото. Ние само сме го вежбале рачниот зглоб за пишување. Затоа сега треба да го вежбаме рамото. Исто како тренирањето спорт. Треба да го повторуваме движењето толку многу за да стане природно, спонтано. Нашиот ум треба да се фокусира на тоа како правилно да ја движи раката од рамото наместо да се концентрира на цртањето. Кога ќе почнете да вежбате да цртате на новиот начин, обидете се да не го враќате моливот во удобната веќе позната положба на држење. Со тек на време ќе развиете мускулна меморија и нема да има потреба да размислувате за тоа како го држите моливот додека цртате. Останете тука за да...